почитувани представници на медиумите, почитувам председателе на владата на Република Македонија, господине Зоран Заев. Добре дојдовте по втор пат како премиер на Република Македонија. Ни представува огромна чест и задоволство што повторно сте меѓу нас пехчевци. Почитувани гости, драги пријатели, мои сограѓани, добро вечер. Најпрво сакам да направам една споредба со подпишувањето на договорот со Република Грција во Преспа, кога од нашиот претседател на владата на Република Македонија, господинот Зоран Заев, имаше еден прекрасен гест, кога ја симна вратоврската и му ја подари на неговиот колега Ципрас во знак на подршка во катастрофалната финансиска состојба во која што се наоѓа Република Грција, и со тоа покажа дека може да бидеме добри пријатели и во тешки моменти за него и за државата. Оваа вечер, господине премиере, нити јас, нити вие носиме вратоврски. Меѓутоа, сигурен сум дека во следниот период или до крајот на 2018, бидејќи цврсто верувам во вашиот даден збор, дека владата на Република Македонија во целост ќе го покрие долгот на општина Пешчево, кој е над 1.500.000 евра. Тогаш, премиере, и јас и вие ќе ставиме вратоврски. Ќе уверувам. Но овде сме вечерно да поговориме малку за договорот со Грција, да одговориме на ваши прашања, дилеми кои ги имате, но овде сме вечерва собрани сите под мотото «Заедно за Европска Македонија» и јас ќе говорам за придобивките на Европската Унија за нашата општина, општина Пехчево. Во изминатиот период од 10 месеци имав многу средби со градоначалници, мои колеги од соседството, пред се од Република Бугарија. Разговарав со градоначалникот од општина Петрич, со градоначалникот од општина Симитли и верували ли не, тие во 2017 година искористиле едни од 14 милиони, други од 16 милиони евра европски средства. Што би значило овие средства за нашата општина? Се разбира, подобра патна инфраструктура, подобра комунална инфраструктура, подобар стандард, подобар живот за нашите деца, за вас, моите сограѓани. Но исто така, европските средства беа користени и во минатото. И тоа од моите предходници или градоначалници од редовите на ВМРО-ДПМНЕ. Партијата која во моментот нема јасен став по однос на прашањето за референдумот, а во тоа време не им сметаше да ги користат европските средства. Дел од тие европски средства се реконструкција на градскиот плоштад во Пешчево во вредност од 50.000 швајцарски франаци и европска донација. Користеа средства и за енергетско ефикасни објекти, така на Обштинската зграда, библиотеката, Домот на култура, се разбере и многу европски средства кои ги користеа од европските пари за здравство, образование и култура. Почитувани сограѓани, ние во минатото користевме, ќе користиме и денес, а уште повеќе во иднина од овие европски средства. Затоа што сме фокусирани за Европска Македонија, за Европско Пехчево. Денес можам да најавам дека кон крајот на месец септември или почетокот на октомври, конечно ќе заврши проектот со меѓугранична соработка со Брезница Република Бугарија, која што ќе стигне летната сцена за културни манифестации, се разбере информативниот центар за туристички развој, кој во вредност од 312.000 евра. Целосно европски средства неповратни. Во моментот заврши и тендерската постапка за изградба на канализациона мрежа со пречистителна станица за отпадни води на равна река во Пехчево. Проектот е вреден 245.000 евра и обезбедени се средствата од Европската инвестициона банка. Повторно европски средства. Се разбира,
на 25 септември, може би знаете, веќе ќе го пуштаме во употреба едукативниот центар за заштита на природата во село Негрево, вкупно 200.000 швајцарски франаци. Затоа, убеден сум дека и во иднина ќе ги користиме придобивките од Европската Унија. Затоа ве повикувам, знам дека Пекшчево нема друга алтернатива освен Европска Македонија. На 30 септември сите да излеземе да гласаме за Европска Македонија, за Европско Пекшчево. Ви благодарам!